Мигрантската криза предизвикана од бегалскиот бран што ја зафати Европа во последните две години го остави на вистински тест токму почитувањето на фундаменталните слободи и права на мигрантите и бегалците, истакна на отворањето на конференцијата Народниот правобранител на Република Македонија, Иџет Мехмети. Според него, националните законодавства, вклучително и македонското, но и меѓународната регулатива, не успеаа да бидат добра и квалитетна рамка, мигрантите да можат полесно да ги остваруваат нивните права, односно да транзитираат низ државите или да останат како азиланти. Општа констатација е дека меѓународното формално право во оваа криза, можеби поради обемноста, потфрли. Секако дека ние, омбудсманите, бараме во иднина државите, како што се членките на Европската Унија, земјите од рутата, итекако да размислуваат по однос на подобрување на законската регулатива и внатре во нашите националните општества и надвор. Република Македонија веќе и по наши неколку иницијативи веќе посериозно се нафати за подготовка на нов закон за азил и меѓународна заштита. Во моментов во Република Македонија има околу 200 мигранти. Речиси 20 одсто од нив побарале да добијат азил во државава. Прифатните центри за странци Газибаба и Центарот за баратели на азил во Визбегово, според Народниот правобранител, покрај тоа што имаат лоши услови, сепак се подобри од условите што ги има во центрите за транзит Винојук и Табановце. Сметаме дека сместувањето во центарот во Гевгелија, транзитниот, и во Табановце на тие лица кои веќе поднеле барање за азил не е соодветен. Дека согласно нашата регулатива тие бараме поттикно да се преместат во Скопје со цел да течат процедурите, а од друга страна се почитуваат одредбите на законот за азил, да жените, децата и ги уживаат сите права кои нашите прописи им ги даваат. Инаку, ако се сместени на овие два транзитни центра, тие во никој случај не можат да ги остваруваат правата кои им ги гарантира нашиот закон. Како што беше речено на првиот работен ден од дводневната конференција посветена на правото на азил на мигрантите, бегалците се ранлива категорија луѓе кои што ги напуштиле своите домови, но многу често на нив се гледа како на потенцијални безбедносни ризици.